За жал, бидејќи имало дифузен пристап, до сега нивото на заштита е различно за секоја институција поединечно. Дека некои институции имаат посериозно ниво на заштита, кое што гарантира нивна безбедност од напади, одредени институции, сведок беше јавноста дека беа под напад на некои заинтересирани хакери. Така што наредниот период мора да работиме на стандардизација на овој процес, да сите сме свесни и сите знаеме дека секоја институција има соодветно ниво на заштита кое што е по некој стандард кој што е утврден во државата и во нашите НАТО и меѓународни партнери. Она што би било приоритет во наредниот период е да таа заштита се подкрева, знаејќи дека и во светот сите држави се под напад од некој вид, но тоа не значи дека не треба да градиме се повеќе и повеќе таа сајбер структура. Прво е многу важно да ги поставиме стандардите на заштита, а потоа да видиме кои од нашите партнери во приватниот сектор, во меѓународните институции се заинтересирани да ни помогнат во тој процес и секако сме отворени за соработка со било кој што е пријател на државата и сака да помогне во процесот на сајбер заштита. Побарувачката за IT кадар од приватниот сектор и од странство е многу голема и тоа значи дека за нив се плаќаат навистина високи плати што е за почити за и нарадува и како институција, но тоа создава проблем за државните институции кои што заради постојаната законска регулатива не можат да исплаќаат повисоки плати за овој кадар. Ќе работиме на две паралелни решенија. Едното е да овозможиме за дефицитарните професии во државните институции поголеми надоместоци, а вториот аспект е да привлечеме млад IT кадар кој што првото свое искуство ќе остекне во државниот сектор, знаејќи дека дел од нив потоа ќе заменат во приватниот сектор за подобри плати, но сепак привлекувајќи нови и нови млади луѓе кои што ќе ни се приклучат во институциите, кои што градејќи се низ институциите ќе го создадат своето искуство и можеби дел од нив ќе останат затоа што ќе се почувствуваат прифатени и ќе работат на големи национални проекти и ќе имаат она сигурност која што колку толку ја дава државниот или јавниот сектор, додека приватниот сектор ќе биде оној подинамичен сектор за кој што ние можеби ќе создаваме кадар со искуство.